Нова програма стари ветувања. Замрзнуваа цени кои по истекот на мерката рапидно се зголемуваа. Зголемуваа плати само колку да се каже. Народот гладен, а СДСМ пак ветува по големи примања. Оти овие и сами се призна не биле доволни. Првиот човек на СДСМ Ковачевски во трка за Глас Плюс за изборите кои следат ја повторува реториката на неговиот предходник, ке ја зголемеле просечната плата до 1000 евра, зошто е свесен дека со нивните покачувања кои ги правеа не се стигало се да се купи. Пет години откако СДСМ ветија подобар живот, се чини паролата остана само празна флоскула. Зголемувањето на платите ги видовме само во статистика, но не и ги почувствувавме. Просечната плата во 2018 година била 25.000 денари, 784 денари, а минималната синдикална кошничка 32.671 денар. Тоа значи дека со една плата можела да се наполнат 79% од кошничката. Во 2024 година просечната плата е 39.998 денари, но затоа кошничката е дури 57.476 денари, па со една плата се полнат само 69%. Тоа значи дека откако дуи СДСМ се на власт, просечниот стандард не само што не е подобрен, туку е и влошен, и тоа токму за 10% поени. Преку бројки тоа би изгледало вака. И покрај ваквата фактичка состојба, Ковачевски вели дека СДСМ е опција која обезбедува подобар животен стандард за граѓаните.